ВМРО-ДПМНЕ и Социјалдемократскиот сојуз денес во нова рунда препукување. ВМРО-ДПМНЕ спореа за бришењето на идентитетот политиките на Заев, Филипче и Бојко Борисов. Политиката на СДС, Заев и Филипче со Бојко Борисов ја донесе државата до бришење на идентитетот и јазикот од резолуцијата на Европскиот парламент. Заев и СДС ја уништија дипломатијата и го урнисаа интегритетот на Македонија. Бојко Борисов, кого Заев го нарекуваше брат, лично се фали како тој го изработил предлогот за бришење на македонскиот идентитет и јазик од резолуцијата на Европскиот парламент. Тоа е истиот оној Борисов на кого Пендаровски му носеше поздрав од Заев со пораката „Бојко, љубави“. СДСМ денес преку соопштение на Љупчо Николовски спореа за недостатокот на поддршка кон малите бизниси, давајќи ги за пример винариите и фактот што за една година само една е поддржана од владата. Шокантен пад во поддршката за малите производители. Според официјални податоци, во една година под владата на ВМРО-ДПМНЕ е регистрирана само една нова мала семена винарија. За споредба, во една година под владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз беа отворени 101 мала семејна визба, а тоа се 101 нови семејни бизниси, 101 можност за локален развој и работни места. Реагираше пратеникот на СДСМ Љупчо Николовски.